6 години е дел од ансамблот за народни игри и песни на Македонија, Националната установа Танец. Со оглед на тоа што е најбараниот зурладжија во нашата земја, Џелјо Дестановски открива дека добил покана за настап на еден од најдобрите фестивали за зурли кој ќе се одржи во Турција во месец септември. Зурладжијата Џелјо Дестановски скоро 6 години е дел од Националната установа Танец, ансамбл за народни игри и песни на Македонија. Џелјо при гостувањето во Импродукција открива дека задоволството да се работи со таков професионален тим е големо. Јас сум презадоволен затоа што ми беше животна желба. Сепак сите знаеме дека многу е тешко таму да се влезе. Пред се треба да си квалитетен, како што се новите стандарди, мора да, значи, да си со школа, што се вика, со музичка академија. Тоа е, немав конкуренција. Тоа беше пред се најбитното нешто. И за мене плус. За месец септември младиот зурладжија најавува учество на фестивал за зурли во Турција, додавајќи дека ќе се потруди да ја представи Македонија во најдобро светло. Тоа е еден од најјаките фестивали, таму одат само најдобрите зурладжии. Јас сум одбран како најдобар зурладжија од Македонија да представувам Македонија. Тоа не можев да го пропуштам таа шанса, затоа што стварно кога ти се јавуваат некои да те пофалат, нормално дека нема да се одбие таква прилика. Така. Па се надеваме дека ќе ја представиме Македонија во вистинско светло. Инаку, Џелјо потекнува од музичка фамилија, а покрај зурла го негува и традиционалниот македонски инструмент кавал.